Мислам дека на малите земји како нас, на земјите кои што треба да се приклучуваат према Европската Унија, поставувањето на услови пред да станеме членка на Европската Унија создава сериозни проблеми. Ние не само овој проблем, ние имаме воведено низа критериуми по кои што не би требало као во припремната фаза да ги имаме, а се обврски за стопанството, само заради тоа, следејќи ја политиката дека треба да се оспособиме и да се припремиме пред влезот во Европската Унија. Меѓутоа, мислам дека имаше и неколку иницијативи во Стопанската комора, дека тука треба да сме доста претпазливи, затоа што тој процес може да се одлага, а обврските према субјектите остануваат. Така да и некакви забрани од овој тип. Така да јас по наша линија преку Европската комора ќе вршиме постојанен притисок да тоа прашање, тие прашања се стават на дневен ред со нашиот прием во Европската Унија, а владата по своја би препорачал, односно би ја поддржал во своите напори да најде решение со пролонгирање за ова прашање и за сите други наметнати давачки кои што ние не сме во обврска да ги имаме, али од некаква добра волја која постои, денеска ги ставаме на грбот на компаниите, а тоа може да влијае директно на нивната конкурентност.